Овој модел претставува сѐ што марката со четири прстени немала во историјата. Ознаката му е наменска. Буквите се кратенка од Pebble Beach, а бројките годината во која е претставен. Додавката e-tron пак означува дека се работи за електрично возило. Супер спортско во основа, но со своевидна шутинг брейк форма со багажник од 470 литри и централна позиција на возачот. Долг е нешто над 4,5 метри, широк точно 2, а висок само метар и 15 сантиметри. Предвидено е да го задвижуваат три електромотора, од кои два се назад и еден напред. Располага со вкупно 775 коњски сили, кои ќе го забрзаат овој 1550 килограми тежок автомобил до 100 километри на час за нешто над 2 секунди. Од Ауди наведуваат дека PB18 e-tron со едно полнење на батериите од 95 киловат часа ќе може да помине скоро 500 километри, но и дека тие на брз полнач можат да се дополнат за само 15 минути. Во пакетот, чија цена не е објавена уште, се вклучени и светла со матрикс технологија, OLED инструмент табла и тркала од 22 инчи.